Проблем што мислам дека полека се надминува е негирањето на јазикот. Тоа е исто така како некој да ме негира мене дека јас не постојам, а постојам тука или вас дека, мислам ние сме живи луѓе кои што постоиме. Е, мислам дека и тоа благодарејќи пак повторно на процесите во Европската унија се надминува. Сакам да ве подсетам дека неодамна се отвори некој тим на школа, лекторат, дури во Република Грција, кој што тврдеше, повторно велам, до неодамна, дека таков народ и таков јазик воопшто не постои. Да не зборуваме за негирањата што идат од Бугарија, па и од Србија, не, и така натаму, но мислам дека тоа постепено се надменува, бидејќи нивото на културата во Европа се подкренува.